Dobro večer. Cane Trajčevski i Ljubčo Joševski se moji večerašnji gosti. Gosti na Iskonski dumi i televizija Sonce. Cane Trajčevski je autor te stopisec koji što ima napišano 170 pesni, nekoj od njih narodni, nekoj zabavni i site tije 170 se imat studijski snimki. Dojaka Ljubčo Joševski je estraden umetnik koji što ima otpejano brojni pesni, kako zabavni, tako i narodni, a poveke to od njih se potpišani od Cane Trajčevski. Što go imame.
Почитувани гледачи, еве не повторно во студиото на телевизија Сонце со вториот гостин Љупчо Јошевски, кој што ни допатува од Битола. Добро вечер, Љупчо, и добро ни дојдовте. Добро вечер и поздрав до вашата доста гледана телевизија Сонце и поздрав до сите гледачи кои ја пратат оваа емисија. Така. Пред неколку минути слушнавме една ваша композиција, една ваша песна, нели, во изведба на вас, а подпишана, нели, од Цане Трајчевски. Па, од кога е вашата соработка? Па, со Цане Трајчевски соработуваме, да не речам, некаде уште 80-тите години. Јас почнав некаде со музика да се занимавам од 85-та година, 1985-та. Бев музичар, односно свирев бас-гитара и работев, да речем, во таа кариера, моја музичка кариера со две групи, во кои бев некаде член околу 12-13 години. Така, ќе се навратиме на тоа време кога сте биле, нели, бас-гитарист. Но, еве, сега да се подсетиме, нели, на вашата соработка, како започна, нели, соработката со Цане. Така. И таа соработка, нели, вроди со плод, па сте биле, нели, неколку пати сте настапиле на бројни фестивали, каде што сте и освоиле награди. Така. Ајде да се подсетиме. Па вака, со Цане, да речем, како што нагласив, некаде од 80-тите години, додека учествував во тие групи, како член во групиве, Цане во тоа време работеше како организатор на манифестации. Так. И имавме доста голема соработка, односно тие концерти кои ги изведувавме по околината на Битола, беа организирани точно од негова страна. И од тогаш, да речем, почна на наше пријателство, другарување. Меѓутоа, во делот на музикава со песниве, со текстовите кои почна да ги земам од Цане, почнавме некаде од 2011 година, кога веќе јас почнав да настапувам како соло пејач. И искрено да кажам дека, фајде да го наречиме кривецот за ова што денес, да речам, мене ми се случува, е точно Цане, затоа што во 2013 година со негов текст на песната, мислам дека беше Љубов делиме, учествував за прв пат на фестивал, тоа беше Канеа Фест, и освоивме награда, мислам дека беше тогаш награда за текст на Цане. Меѓутоа, добив некоја инспирација да продолжам да се појавувам на тие фестивали. А и Цане не ме остави, да речем, така со таа, само со тој текст, да речем, него почна да ми понудува други текстови. Понатаму, да речем, на тој начин и продолжи таа соработка. И почнавме да се појавуваме и на други фестивали со текстови негови. Музика почнав да си правам самиот и аранжманот на тие песни. И така да од 2013 година па наваму, еве, до ланска година, да речам, пошто еве годинава од кога фати оваа коронава, пред една година веќе не замрени се тие работи. Од тогаш па до, еве, ден денес, да речам, соработуваме и правиме песни, да речам, во тој ден. На кои фестивали се имате учествувано? Па, сум учествувал на Филиграни, на Еврофест, Валандово, на Канеофест, најмногу скоро, секоја година праќаме песни, и тоа и во забавниот, и во народниот, во фолк делот. Така, се декларирате како поп-фолк пејач, што значи дека пеете и забавни, и народни песни, ама кои песни повеќе ви лежат? Кои песни сакате повеќе да ги пеете? Па, искрено, повеќе ме влечат забавните.
И додека работев, да речам, со групиве, нели во групата пеат двајца или тројца, и сега си ги распоредувавме песните, претежно оне забавниот дел ми припаѓаше мене. Ми исполнуваат, што знам, тие песни и повеќе, да речам, не брзи, него така, баладични песни ми лежат повеќе. Така. А еве спомнавте дека сте добиле награда нели на Канео Фест за текст. А кои други награди ги имате добиено вие како интерпретатор? Па искрено на фестиваливе ги имам скоро сите награди добиено. Од прва, втора, трета награда. Сега не можам да ги посочам точно, меѓутоа и на филиграни сум добивал награда. Почесто ми се, искрено да кажам, оние вторите награди ми се почести отколку прва и трета. Меѓутоа сум ги имал и прва и трета награда, добивани во делот на исполнување, да речам, и наградувани се и аранжмански и така. Така. А исто така имате настапувано и на Гоце Фест, што значи дека пеете и патриотски песни. Да, да, да. Пееме и патриотски песни, ги имаме застапени се во CD-то и такви песни. Па, мислам, во CD-то ги има од сите жанрови, патриотски, па забавни, поп, фолк, како што спомнав, љубовни теми и така. Так. Еве, го спомнавте, CD-то кога е издадено, и тоа DVD е така? CD и DVD. Така, значи, како дупло. Како дупло е. 12 композиции се во ова CD. Песните се некаде од, како што спомнав, од 2013 до 2016. Во 2016 го извадив ова CD. Прво моје, да речем, авторско CD. А иначе претходно имав уште едно CD издадено 2011 година, меѓутоа тоа беше компилација од песни кои ги имав снимано со групи во кои бев член. Званично, да речем, како соло пејач ми е ова CD од 2016 година издадено преку Сенатор Битола. Значи во него спомнавме дека е CD и DVD. Во делот на DVD-то, да речем, можам да ги да спомнам дека снимано е со Морис телевизија од Дохрид. Па тоа DVD тоа е со спотови или е во така во како? DVD тоа имам еден спот, а другите песни се со телевизија Морис, ги снимавме по так. Охрид, речам, во околијата така, некои по значени места. Така. Рековте дека од 2011 почнувате соло кариера. Зошто се одлучивте да пропеете така на некој начин, да кажеме? Па, зошто се одлучив? Искрено, да речем, од кога ми заврши соработката со групите, па почнав да настапувам сам со, да речем, со уште еден колега, сајзерист, и повеќе се пронаоѓав така, да речем, да настапувам како пејач. Времето беше на овие сајзери ранжери, да речем. Так. Музиката беше комплетна со сајзерот. Остануваше само да се изведе, значи, песната вокално. Немаше никаков проблем и така продолжив да работам, значи, како двојка и ден денес се уште сум активен со музикава. Па, кога продолжив така, значи, зацртав дека мора да се снима и да се оди по фестивали, да имаш некоја лична карта своја, да речем, да так. Си направиш. А од кога пиете? Дали точно, мислам, конкретно од 2011-та или дека не, се знаевте дека и си имате талент за пење? Па јас, да речем, да споменам дека уште кога свирев во групиве, бев еден од главните вокали во групите и уште од тогаш траеше таа желба. И после тоа, да речем, кога веќе почнавме и соработката со Цане, почнавме да правиме авторски песни, и веќе
да речем, заплива во тие води. Така, и неколку пати ги спомнате групите, значи од 1985-та, така, да. Свирите бас гитара и воедно исто, нели, и како пејач, вокал сте во групите. Па ајде да ги спомнеме кои се тие групи и како дојде до формирање, нели, па, на група, да почете, нели, да свирите. Првата група беше група Венус, да речем, доста актуелна. Битолска група? Битолска група. Во тој период, да речем, од 85-та, па некаде 12 години работев со таа група, бевме доста ангажирани и доста работевме со сите фолк пејачи на, во тој период, кои беа активни, да почнеме од Сузана Спасовска, Алачките беа тогаш актуелни, Ѓоко Дончев, да не ги набројувам сега, значи голем број на пејачи. Имавме скоро секој викенд имавме концерт закажано во околијава на Битола. Бевме доста актуелни. Потоа почнавме да речам со свадбите, свирење на свадби. Еве да се пофалам дека со двете групи со кои работев имам некаде преку 600 свадби веќе и свирени. Така. А дали сте биле негде кај на турнеја, надвор од Македонија? Па, и како соло пејач, нели? Како, како соло групи? Пејач не сум бил, меѓутоа со групиве доста, да речам, бевме активни во Германија, настапувавме почесто, да речам, Австрија, така во, да речам, низ Европа. А иначе како соло пејач не сум учествувал надвор, да речеме, држава. А еве свирите нели бас гитара. Дали одете во музичко училиште, па или самоук сте? За жал не, самоук. Самоук сум, да речем, струката моја е сосема друга од музиката. Јас сум дипломиран со обраќање инженер и работам, да речем, на струка во 92-ра сум некаде вработен, така да паралелно ги работам и музиката, и другата дејност, меѓутоа двете професионално. Така. Од каде љубовта токму кон гитарата? Па искрено, тоа уште од мали нозе, да речем, од некаде, ако имав 7-8 години, ми донесоја за роден ден една мандолина, па почнав со таа мандолина, да речем, бев така многу весел. И после тоа, некаде, после 2-3 години, почнав да свирам гитара. И гитарата, да речем, така ми легна на душата. И продолжив, да речем, со овие акустични, да речем, гитари, па во основно училиште свире во мандолински оркестар, како праташна гитара, и од тогаш, да речем, така продолжија тие, да речем, желби за музика. Така, ете, изумев Цане да го прашам, но еве сеа, нормално со вас ке го дополниме тоа прашање. Значи, нели сме во време на пандемија, музичарите, уметниците, сите, па и општо сите сме некако, нели, затворени, како во некоја принудна изолација. Дали нешто сепак планирате еден ден кога ќе замине ова, нели, светско зло, да си продолжите, и Цане да си пишува текстови, вие да ги отпеете, дали и понатаму ќе си продолжи вашата соработка? Така. Да, соработката продолжува. Меѓутоа, ние, иако, да речем, во време на пандемија, ние повторно сме активни. Значи, за овој период, додека е пандемијата, веќе имам направено 4 композиции, исто текст на Цане Трајчевски. Предходно имав уште 4, значи некаде отприлика наближувам да издадам уште едно, второ CD. До сега се, како што спомнав, 8 композиции, па мислам дека уште 2 композиции така и си имам замислено да бидат 10 и да излезе ова второ
CD кој го планирам и мислам дека ќе случи за брзо време. Така, секако ќе не... ќе ни известите, јасно, па да го јасно, промовираме овдека во телевизија Сонце. А тие песни што нели сте ги снимиле сега, дали се тоа забавни, народни или исто во истиот стил да речам, так. Мешавина се од фолк и поп песни. Па пола со пола се да речам. И сега така спремени песните, како ги во ова CD, така ќе бидат и во второто, значи ќе бидат мешани песни фолк и поп. Так. Е, како што и Цане го прашав, кој текст му е омилен, која песна му е драга, истото и вас ке ве прашам, дали имате вие од тие мноштво обнели песни кои што ги имате од пејано и забавни и народни, дали некоја, ете така, си имате при срце? Па, видете се, стварно е тешко да се одлучиш за собствени композиции, и тоа можеш да одвоиш. Еве од ова CD да речем можам да ги спомнам, ете таа една како патриотска минатото е богатство со доста добар текст од Цане Трајчевски. И мислам дека е доста добро и вокално изведена песната. Таја една да речем од тие народни. Потоа тука се наоѓа една доста добра забавна песна Теканам за танго. Исто текст на Цане Трајчевски, па тие би можел така да ги одвојам во ова прво CD, а имам и фаворити во ова второто CD. Тоа е оваа песна што ја спомнавме, На срце ми остави подпис, забавна песна, така да речем, може би Цане и со текстот малку ме погоди и кога ти е текстот близок, тогаш ќе направиш и добра музика за истиот. Така. Љупчо, ви благодарам и вам, исто така и на Цане, што ми бевте гости тука во телевизија Сонце и секако ви посакувам многу успех на секое поле од животот и па да се видиме повторно во некоја следна прилика да промовираме убава македонска музика. Ви благодарам и вас за поканата и се надевам дека ќе се видиме и за второто CD, да речам, до кога ќе го извадим. Уште еднаш ви благодарам. Почитувани гледачи, се надевам дека со разговорот со моите гости Цане и Љупчо, барем за миг, ви отргнавме од тмурните мисли и ви внесовме малце расположение во вашиот дом. Ако е така, во продолжение слушнете уште една номера, испеана секако од Љупчо, а на текст од Цане Трајчевски. До видување, се гледаме во следните исконски думи. Срцето на Балканот има земја мала. За мир, за правини се на свето ми дала. О, срцето на Балканот има земја мала. За мир, за правини Отвори срце, секој те сака, ей, Македонијо. Отвори срце, подај ми рака, Македонијо. Отвори срце, секој те сака, ей. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова
srce ne. A sad ta pesma me raglinska, za mir samo opet. A se to stane makedonsko, o cel svet se ne. Sa ta pesma me raglinska, za mir samo opet. Otvori srce, podaj mi raka, Makedonijo. Otvori srce, sve koj te saka, hej, Makedonijo. Otvori srce, sve koj te saka, hej, Makedonijo. Samo tebe ti pripag ja to,
fali duša, tvoja ke vida, neka se sluša.